До 2020 Македонија со железница ќе се поврзе со Албанија. До крајот на следната година се очекува целосно да биде завршен проектот за изградба на пругата Кичево-Лин до границата со Албанија, која е дел од Коридорот 8. За реализација на проектот интерес има кај повеќе финансиери. По повеќе од 30 години се инвестираат најкрупните проекти во македонски железници. До крај на 2016 веќе го завршуваме еден од, да кажем, од најобемните градежни проекти. Има разговори, има некои, да кажеме, некои грантови кои веќе се е дадено зелено светло дека можат да се употреба за тој дел. Паралелно се работи и на Коридорот 10. 55 километри од пругата од Табановце до Гевгелија веќе се реконструирани. Од инфраструктура потенцираа дека новите возови ќе возат по нови пруги. Се вадат старите кои со години не се променети, а санирани се и повеќе од 40 делови кои во железничкиот сообраќај важеа за црни точки. Нашите пруги се изградени и проектирани со брзина до 120 километри на сат и таквите брзини со сите правилници, со сите закони и други акти се до 120 километри на сат. Повеќе не можеме да дозволуваме, но гарантираме и стоиме позади тоа дека тоа што го направивме и таму кај што возовите се обраќаат до 120 километри на сат не е загрозена безбедност. Се модернизираат и железничките станици. Првиот нов модерен воз вчера беше пробно пуштен на релација Скопје-Велес. Наскоро треба да пристигнат и другите пет. Железница се поднови и со 150 нови товарни вагони. Сите овие проекти ќе помогнат македонската железница да добие европски лик, значително ќе му помогнат на стопанството, а на патниците ќе им пружат поудобно патување.